Супер, ми се допаѓа атмосферата, затоа и решив овде да поминам Новата година. Одлично. Поинаква атмосферата, добра свирка, добри луѓе, опуштена атмосфера и тоа е тоа. Тоа ми се допаѓа, ми се допаѓа тука свирките како се организирани, една различна атмосфера во Скопје, стварно. Супер е организацијата, ептен убаво е, баш како што мислев дека ќе биде и не се убаво, да. Организацијата е супер, од музика до луѓе, до атмосфера, се е добро. Во 2017 година посакувам многу повеќе мир, среќа, љубов, слога и здравје. Пред се здравје, среќа, љубов, да ги реализирам плановите што ги имам замислено, поготово на професионален план. Пред се многу среќа, здравје, премногу добри журки и посакувам најдобрите журки да останат како што се. Па, повише успеси, повише во работата, во љубовта, во среќата, во све. Моите желби се пред се сите да бидат здрави, кога се сите здрави може да бидат и среќни и заљубени, што повеќе пари, успеси, тоа е тоа. За себе сакам само да сум многу здрав и да се смеем како да се смеев веќе 20 и доста некоја година. Што е она по што ќе ја паметиш 2016 година? Ќе ја паметам по многу убави моменти, се надевам дека и во 2017 ќе биде истото. Искрено по многу труд што поклонив на цел овој народ тука со премногу свирки, премногу позитивна енергија што носам во себе си и што безусловно ја давам на нив. И по многу работи ќе ја памтам, ама по тоа што се вработив, може да се каже.